Пет активни пожари во моментов има во државата, изјави попладнево директорот на Дирекцијата за заштита и спасување Стојанче Ангелов. Првиот пожар е пожарот на територијата на општина Македонски Брод, во ловиштето Јасен, пожар кој што со денови тлее на подрачјето на ловиштето, пожар каде што ги користиме сите можни ресурси, така што и таму рано утрово со дејство започнаа 30-тина припадници на специјалната единица на армијата, волци и ренџери. Која е стратегијата за гаснење на пожарот во ловиштето Јасен? Стратегијата е на наредното место каде што има мала вегетација, односно еден гребен, капрес гребен, истиот да биде пресретнат и овде да биде конечно стопиран. И верувам дека во текот на денешниот ден имаме добри шанси да го стопираме и да го ставиме под делумна контрола. Вториот голем пожар е во атарот на село Јажинце. Пожар кој што исто така неколку пати го ставаме под контрола, но повторно се буди. Вчера овој пожар беше изгаснат целосно, за жал некаде по настапување на ноќта истиот се разбуди на самиот магистрален пат кој што од Тетово води кон граничниот премин Јажинце, се поставени возила кои што доколку огнот дојде до патот ќе биде сопрен. Ангелов повторно со апел до граѓаните за нивно превентивно делување против појава на пожарите. Апелирам до граѓаните да бидат внимателни, да не предизвикат пожар и воедно да го пријават секое сомнително поведение. За сега, истокот е надвор од списокот со активни пожари.